Сигурен сум дека многумина од вас знаат да си ја почастат душичката и барем еднаш во годината да одите во некој спа центар, кој нуди услуги кои ви релаксираат и психички и физички. Оваа навика е навистина и здрава и погодна за дружење со своите најблиски. Но што всушност представува спа третманот? Дали е класично лечење со термална вода или пак има некакво поинакво значење? За да дојдеме до овие одговори моравме малку да истражуваме. Па така дознавме дека всушност лековитата и ревитализирачка функција на водата луѓето ја користат од прастари времиња кога се релаксирале во самосоздадените базенчиња полни со топла минерална вода. Денес тоа го правиме малку поинаку, но суштината е иста. За да добиеме комплетна слика за спа и велнес, моравме да поразговараме и со некој кој е експерт во оваа област. Затоа си направивме еден фин муабет со Николај Диковски од Бугарија, кој ни објасни што всушност значи користењето на оваа термална вода и каде е Македонија во целата оваа приказна. Бих казал, че спа и уелнесът това е така една доста развита част от индустрията, от спа индустрията. Особено в балканските държави, в които има термална вода. Македония е на едно от челните места по термална вода на Балканите. Но за жалост тук все още дори думата спа не е понятна. А спа е не само лукс, спа е качеството на живот. Ние трябва да го използваме, защото пак казвам, готино е, кеф е. Кеф е да влезеш в басейна с една хубава жена, да влезеш в сауната. Красиво е, красиво е. Това е нашия живот, това е удоволствието на живота. Сега знаеме дека ние малку заостануваме со целата оваа туристичка гранка, но постои ли можност Македонија да се развие во еден балкански спа центар, кој ќе биде домакин на многу гости, како од кај нас, така и од странство? Ами Македония не е позната на европейската спа карта. Обаче Македония има потенциал. Факт е, че община Берово, тъй като по всички европейски стандарти, вече спа не е само лечение с вода, и то термална, а спа е вода като цялостност, въздух и здравословна храна. В община Берово минава един коридор, който е с много голяма концентрация на кислород, който граничи с медицинския кислород. Това е нещо уникално и го няма никъде на Балканите. Причината поради која Николај е во Македонија е доделувањето на македонските спа награди. Затоа го запрашавме, која е целта на овие награди и што се ќе се случува на оваа манифестација. Ами целта на тези награди, които ще бъдат на 8 декември, тук в Македония е точно тази. Да изберем най-добрите в различните категории. Спа хотели, спа центрове, спа менеджери, фирми за спа оприма, които са инициаторите които слагат началото на спа индустрията, за да може и Македония да има своята туристически дял и да може наистина хората да почиват тук, в Македония, защото пак казах, имате даденостите, а не да ходят в България, не да ходят в Гърция или в която и да било държава.